Скап, комплексен и неизвестен процес. Ваков ќе биде скрининг периодот на кој подлежи Македонија како земја која очекува датум за почеток на преговорите со ЕУ. Владата нема идеја во моментот колку пари од буџетот ќе мора да се пренаменат за оваа цел. Оти процесот ќе го води посебна преговарачка структура со 35 работни групи, координативно тело и други подструктури за различни обштествени сфери. Според вице-премиерот Османи, за сега е јасно само дека ќе требаат многу финансии, а дел ќе следат од предпристапните фондови на Брисел, но колку, се и уште е енигма. Процесот е комплексен и целосно неизвесен, ако се знае дека Македонија ја чека референдум, па финализирање на преспанскиот договор до 15 јануари според ЗАЕФ. Ова значи дека е тешко возможно за само 4 до 5 месеци, до јули 2019-та, целосно да се реформираат црните точки, кои се и услови на Брисел за да ни даде датум. Судството, администрацијата, борбата со корупцијата и безбедноста. Но власта е оптимист. И сето тоа во услови на референдум, уставни измени и председателски избори некаде февруари-март идната година. И нема да биде лесно. И тоа им укажуваме и на Брисел и на земите членки. Меѓутоа, влада што успеа за една година да затвори три големи политички прашања и да испорача 369, ќе го направи тоа и во периодот што доаѓа. Османи денеска нагласи дека ништо од ова не е возможно ако не учествува активно опозицијата. Дали така има свои членови представници во работните групи и другите тела? За опозицијата ќе бидат апсолутно повикани да бидат вклучени во секој чекор од овој процес. Османи како политички преговарач ќе биде начело на државната делегација на Македонија, а негова задача ќе биде непречено одвивање на процесот по сите поглавја. Заменик му биде министерот Димитров, а дел од делегацијата е главниот технички преговарач, шефот на мисијата на Македонија во ЕУ и секретарот на преговарачката група.